И до година главната точка на која ќе се концентрира општина Кочани во рамки на проектите за развој на туризмот е подобрувањето на комуналната инфраструктура. На неодамнешната средба на претставниците од локалните самоуправи од источниот регион се договарале можностите за реализација на заеднички проекти, а за кои со апликации преку Центарот за развој на регионот би се обезбедиле потребните пари. Според најавите, техничката документација за проектите за развој на туризмот, пред се планинскиот, е веќе подготвена и се чека на објавата за конкурирање за финансиските средства. Од локалната самоуправа на Кочани потврдија дека акцентот ќе се стави на унапредување на инфраструктурните услови во планинскиот рекреативен центар, при што ќе се настапува партнерски со соседната општина Пробиштип. Општина Кочани ќе ги предложи проектите за развој на туризмот. Веќе Источнопланскиот регион подготви три проектни технички документации кои се однесуваат на изградба на улици и паркинзи на Пониква, изградба на атмосферска и фекална канализација на Пониква и жичари на Пониква. Ние како општина, заедно со општина Пробиштип, ќе дадеме предлог да се аплицира изградба на улици и паркинзи на Пониква. Партнерското дејствување со Пробиштип во развојот на туризмот и унапредувањето на инфраструктурните услови на Пониква започна уште пред две години, кога беше формирано заедничко јавно претпријатие од комуналната сфера. За сега ангажманот на двете лица вработени во претпријатието е насочен кон одржувањето на опремата што беше добиена со грантот од државната компанија МЕПСО. Освен преку Центарот за развој на источниот регион, општина Кочани планира да обезбеди средства и од други извори со кои ќе ја подобрува инфраструктурата во планинскиот рекреативен центар. Директно конкуриравме до Агенција за финансиска поддршка на руралниот развој и веќе се одобрени два проекта за поврзување на туристичкиот комплекс Пониква со одредени локации. Тендерските постапки се завршени. Очекуваме од средина од наредниот месец да се почне со реализација на изградба на две улици на Пониква. Двете сообраќајници што треба да се градат се на југоисточниот дел од викенд населбата, во која во изминатите години беа отуѓени поголем број парцели и веќе се изградени викендичките. За сега, општина Кочани сѐ уште нема позитивен одговор на барањето за реконструкција на патниот правец Кочани-Пониква, чиј асфалтен коловоз на повеќе места има големи оштетувања и го попречува нормалното одвивање на сообраќајот.